Темелно ќе се чистат речните корита и дел од каналите во општина Чешиново Облешево. Државата обезбедува гориво за механизацијата со која се реализира овој зафат, кој е од голема важност како превенција од можни нови излевања на реките. Во овој план се предвидени чистење на Кочанска река, Злетовска река на критичните места кај селата Жиганци, Уларци или Пепелци, исто така и реката Брегалница предвидена во течението на територијата на општина Чешиново Облешево. Се надевам со ова дека во наредниот период, ако не очекуваат поголеми дождови, превентивно, ние како општина излагаме пред сета оваа ситуација да ги средиме речните корита, со тоа што ќе направиме на чистење на бујната вегетација што имаме во речните корита и самиот чакал што се наоѓа во речните корита ќе биде нанесен како еден ѕид, потпорен ѕид за да ги заштити населените места во општината Чешиново Облешево. Локалната власт работи и на решавање на проблемот со квалитетно и ефтино осветлување на Чешиново Облешево и Уларци. Во постапка обезбедување и на лед светилки и нивна замена во овие населени места. Оваа инвестиција чини околу 846 илјади денари. 700 илјади денари од средствата се обезбедени од Швајцарската агенција за развој и соработка, а остатокот од буџетот го финансира општината. Со средства исто така добиени од Животна средина и со помош на Владата на Република Македонија, веќе изготвуваме повеќе технички документации, од кои технички документации се изработка на пречистителна станица за фекална канализација во населеното место Соколарци и Уларци, а со средства од Бирото за развој во тек е изработка на проектна документација за фекална канализација и пречистителна станица во селото Теранци. Како резултат на општинската соработка, јавното претпријатие за државни патишта веќе се изградени две делници, односно поврзување меѓу населените места Теранци и Видовиште од општина Зрновци.